Програмата за изменување и дополнување на програмата за одржување на комунални објекти и инсталации локална патна мрежа и улици во општина Битола за 2024 година се најде на седницата за јавни комунални дејности во пресред на носењето на ребалансот на буџетот. Од предвидените средства со буџетот кога се носеше, кој што беа изнесува 33.1757 денари, имаме зголемување и сега со овие први измени на оваа програма, средствата кои што се потребни за реализација на оваа програма изнесува 36.761.757 денари. Има зголемување за одржување на вертикална сигнализација во делот на работата на јавното предпријатие Паркинзи, потоа Светлосната, а во план е поставување на семафори на пешачките премини на Широксока кај Камен мост и Епинал. Со поставувањето на тие семафори, нели ги тргнавме ние синџирите, ме интересира, имаме изготвен проект со браќаен или доправа ќе го изготвуваме? Не, ќе се изработи доправа, се работи веќе на таквата документација. Добро, а нели најавивме таму пешачка зона? Или тоа ќе биде привремено со семафорот? Таа рече дека се работи на документацијата за проектот за поставување на семафорите. Паралелни проекти. Не. Дали еден за пешачка зона, еден за семафори. Повели се. Општина Битола има изготвено сообраќајна студија која што прави детална анализа за централно градско подрачје. На база на сообраќајната студија која што се изготви во време на претходната локална самоуправа, ја веде пофалам, претходната локална самоуправа дека изготви, ги изработуваме сообраќајните проекти за смирување во сообраќајот во централното градско подрачје. Од таа причина пешачка зона ќе стане площад од Гоце Делчев, како таква целина, улицата, за сега, во оваа фаза, која што го поврзува, значи, поранешната Борис Кидрич, сега Димитар Илиевски муратот, ќе остане со ист статус како и до сега. Значи, пешачката зона се однесува на друго. Проектите кои што се прават сообраќајни, технички, дали се еден или два или повеќе, не би можел да кажам, бидејќи тоа ќе го кажат инженерите од јавното предпријатие за урбанистичко планирање кои што ги изготвуваат, но она што е побарано и што е во интерес на граѓаните е да имаме площад, а не паркинг на тоа место, а со цел по-безбедно движење на пешаците во делот од годината кога улицата не е затворена со синџирите, значи не важи за оваа година кога оставивме да не биде воопшто затворена, ќе се постават семафори кои што примарно сега ќе бидат за возило, но ќе бидат пешачки семафори поставени на потегот кај Епинал и на Каменмост. И проценката на стручњаците е дека со тоа и ќе се зголеми безбедноста и ефективноста во сообраќајот. Во развојната програма на општината за 2024-2026 година има измени во планираните расходи во најголем дел, префрлување на средства од 2026 во 2025. Советникот Корлевски праша зошто се префрлаат средства по години. Која е суштината да ги префрлуваме во развојната програма од 2026 во 2025? А моментално сме во екне 2024 и збораме за ребаланс на 2024 година. Кој што според најавите еве од финанси вчера имавме комисија дека ќе имаме нов ребаланс некаде кај септември според најавите од централната власт дека ќе имаме финансиска помош од централната власт према општините за готови проекти. Значи, зошто ако овие се готови проекти не ги префрлиме од 2026 во 2024 сега одма се реализираат. Секретарот Димитровски со појаснување дека средствата кои ќе дојдат од централната власт не се средства кои мора да се потрешат во календарската година која ќе се добијат. Туку се наменски средства кои што ќе легнат на засебни сметки за конкретните проекти со подпишани договори со матичните министерства од кои што ќе доаѓаат. Конкретно, ако говориме за патна инфраструктура, најверојатно два договорни органи ќе бидат Општина Битола и Министерство за транспорт. Ако говориме за спортскиот комплекс, веројатно ќе биде новото Министерство за спорт. И тие средства Општина Битола ќе може понатаму да ги распределува во зависност од динамиката на реализација. Што тоа значи? Овие сите улици, конкретно најповеќе за улиците говоревме, доколку бидат
поддржани од средствата од владата, парите ќе се испланираат во соодветните подпрограми во развојната програма. И тогаш ќе знаеме дека во 2025 година, на пример, имаме целосната сума за улица Димитар Тодоровски. Значи сега во моменто имаме 100.000 денари во 2024 и остануваат. Сега говорам за улиците, точно кај некои ставки има, реагираја дел советници, има измени и во првата година. Сега зборувам онаму каде што нема. Но другото планирање, бидејќи најавата стои дека средствата ќе дојдат, е логично да биде во првата следна година. Прашање имаше и за мултифункционалниот спортски комплекс. Капиталната сала. Подготвување на проектна документација 49 милиони денари. Проектната документација 49 милиони денари. Ама локацијата ние не знаеме кај ќе биде таа. За да знаеме отприлика, ако биде во центарот на градот, може ќе биде 100 милиони денари. Димитровски објасни и за спортскиот комплекс. Во тек на сите дискусии и конкретно е кажано повеќе пати дека се изготвува нов детален урбанистички план во Нова Битола, некаде област во близина на маркетот Веро, сега да не изгрешам, може и точни податоци и да доставиме во детали. Јавното предпријатие веќе го изготвува деталниот урбанистички план, е во напредна фаза, стигнат до планска програма и предвидено е таму да се гради спортскиот комплекс. И на параметрите на таа парцела и врз основа на податоците кои што се добиени од идејниот конкурс, а секако во корелација со правилникот кој што е полноважечки усвоен од Министерството за транспорт и врски на архитектите, се предлог цените, односно анализата врз основа на тоа направена. Значи да, сумата изгледа дека е висока, но не би можел за една фела значајна како архитекти да кажам дали е тоа многу или малце, но едно што знаеме, што е заеднички интерес, е дека е потребно да имаме најсоодветен и најквалитетен основен проект, бидејќи од основниот проект излези цената и сите други параметри за самата изградба понатаму. Од општината се категорични дека нема кратење од едни области за сметка на други. Пари велат проектирале за секоја област на живеење. Како ќе поминут решната седница, останува да видиме.